Тоа што пратеникот Стојановски на мене ми се обраќа со Димитар, мене може да ме направи да се чувствувам помлад, меѓутоа него сигурно нема да го направи да биде постар, ниту пак поучтив или повоспитан на седница на собрание. Сакам да одговорам на уште некои прашања кои што останаа неодговорени. Дел се однесуваат на она што владата го има направено. Вие зборувавте за студентски оброк. Студентски оброк го воведе токму оваа влада. Студентски оброк не постоеше во време кога ВМРО-ДПМНЕ беше на власт. Второ, кога ВМРО-ДПМНЕ беше на власт, не постоеше поврат на ДДВ. Мој ДДВ за сите граѓани, поврат 1800 денари на 3 месеци, сега ќе стане 2100 денари. Тоа е начин на кој што парите се враќаат кај граѓаните. Второ, односно трето, во ваше време, компаниите се собираа во Александар Палас да чекаат по 2 сати да дојдат премиерот и министерот за финансии, сега ваш стратешки консултант за менаџирање на општински тендери, и да го чекаат за да молат да им се врати ДДВ. Сега ДДВ-то се исплаќа во најголеми износи, во висина скоро до 1 милијарда евра. И вие тоа треба да го знаете, бидејќи сте работеле како дел од таа влада. Многу значајно, 72 градинки се изградени, на последната заедно бевме на отварање, заедно со градоначалникот на Ѓорче Петров, и така и треба да правиме. Бидејќи градоначалникот од СДСМ ја започнал, ја завршил тој од ВМРО-ДПМНЕ, и првиот дојде, и вториот, и тоа е начин на кој што се практикува еден развој, бидејќи развој ниту почнува, ниту завршува со еден човек. Во однос на прашањата за диаспората, сакам овде многу јасно да кажам. Македонци има и во Америка, и во Канада, и во Германија, и во Швајцарија, и во Австралија, и во Грција, и во Бугарија, и во Србија, и во Албанија, и во Косово. И секаде се тоа Македонци кои што зборуваат македонски јазик, на кои што сме ние исклучително горди. И земите ги само од пред 2 недели снимките и соопштението од Министерството за надворешни работи, каква све помош беше однесена во Албанија за нашите Македонци кои живеат таму. И на крајот, добрососедските односи со нашите соседи ги руши единствено ВМРО-ДПМНЕ. Сите оние основачи, палачи и растурачи на бугарски клубови по Северна Македонија се членови на ВМРО-ДПМНЕ, на вашата сестринска партија ВМРО-БНД, на кои што заеднички именител ви е вашиот заеднички претседател Ванчо Михајлов. И во однос на НАТО, ако искочите овде да кажете дека ВМРО-ДПМНЕ гласало Северна Македонија да биде членка на НАТО, ја ќе ви се извинам.